според извештајот на Министерството за одбрана, САД од јавноста тајно не крие вонземски технологии или вонземски суштества. Во петокот на 8 март, Пентагон ги објави наодитот на водната истрага на Канцеларијата за решавање на аномалии од сите домени или All Domain Anomaly Resolution Office, скратено АРО, што е владина канцеларија, основана по барање на Конгресот, за да го проучува феноменот на идентификувани летечки објекти. Извештајот е фарса и лага. Конзистентна тема во популярната култура вклучува особено упорен наратив дека американската влада пронашла неколку вонземски летала и вонземски биолошки материјали и управува со програма или програми за обратно инженерство на таа технологија и дека уште од 40-тите години прави напори за да го крие тоа од Конгресот на САД и американската јавност. Стои во извештајот. Истражувачите на АРО, на кои им беше доделен целосен пристап до сите релевантни, чувствителни владени програми на САД, ги прегледа сите официјални владини истражни напори од 1945 година. Истражителите исто така пребараа доверливи и недоверливи архиви, спроведија приближно 30 интервјуа и соработуваа со разузнавачката заедница и представници на Министерството за одбрана, одговорни за следење на контролата на специјалните програми со специјален пристап. И покрај сето ова, АРО не најде докази, стои во извештајот, а тоа е лагам. Прво се вели дека ги прегледале официјалните програми, а свиркачите кажуваат дека доказите се во неофицијалните или така наречените Special Access Projects, кои се високо класифицирани. Втора лага е дека не им биле представени докази и им кажале точно каде да ги најдат. Друга лага е дека АРО имале пристап до сите информации и програми. АРО има само така наречен Title 10 пристап. Тоа е, наједноставно кажано, никаков пристап, односно нема некој овластување. Например, ако одат представници на АРО во Lockheed или во Raytheon или во Northrop Grumman или во било кој оддел на американската војска, може само да ги прашаат дали вие имате вонземска технологија или вонземски биолошки материјали и толку. Што мислите дека ќе биде одговорот на тие прашања? Секако дека не, затоа што тоа се тајни програми до кои немаат пристап, односно немаат Title 50 access или пристап. Со таков пристап може би откриле нешто повеќе. Во однос на серијата извештаи и наводи дека американската влада е вклучена во обратен инжиниринг на вонземска технологија во извештајот се вели. АРО утврди, врз основа на сите информации доставени до денес, дека тврдењата кои вклучуваат одредени луѓе, познати локации, технолошки тестови и документи за кои се вели дека се поврзани со обратно инженерство на вонземска технологија, се лажни. Значи, откако самиот Пентагон пред 4 години во соопштение за печат призна дека три видеа објавени во јавноста од Њујорк Таймс на кои се гледаат објекти не знае што се и јавно кажа дека ги истражува неидентификуваните летечки објекти, откако истото го признаат двајца поранешни председатели на САД, Барак Обама и Бил Клинтон, откако Конгресот почна пред 4 години сериозно да бара информации од војската, сега АРО тврди дека тоа не се никакви вонземски летала и дека некој овде, на земјата, има технологија со антигравитација или има летала кои летаат од 70.000 стапки височина до 1 метро над морската површина за помалку од една секунда. Иако еден од истражувачите во програмата на Пентагон за проучување на НЛО, наречена Advanced Aerospace Threat Identification Program или скратено ATIP, научникот Джеймс Лакацки тврдеше дека војската има вонземско летало и влегла во него, тоа не е никакво кредибилно сведочење за АРО. Инаку ATIP е исто така програма за проучување на НЛО на Пентагон, која траеше од 2007 до 2012. Иако поранешниот шеф на таа програма, Лу Елизондо, тврдеше дека војската ја крие вистината, јавно објави, цитирам, «Не сме сами». Тоа не е никакво кредибилно сведочење за АРО. Иако поранешниот директор на Националното разузнавање на САД, Джон Редклиф, изјави дека постојат класифицирани докази за летала со необјаснива технологија,
тоа не е доволно сведочење за Арон. Иако доскорешниот висок разузнавач Девид Граш, кој работеше во предходниот оддел на Пентагон за проучување на НЛО, UAP Task Force, јавно кажа дека оддели во војската поседуваат бонземски летала и биолошки материјали, дека има тајни програми за обратен инженеринг на технологијата и дека со децении се прават напори за прикривање на тоа. Истото го сведочеше пред генералниот инспектор за разузнавање и му ги представи сите докази што ги има. Потоа генералниот инспектор го извести Конгресот дека тврдењата на Граш се, цитирам, кредибилни. Па Конгресот организираше јавно сослушување на кое Граш го повтори своето сведочење. И покрај сето ова АРО не ги истражува овие тврдења. Или може би нема капацитет да ги истражи. Но не вели дека нема капацитет да ги истражи, туку на Конгресот му доставува извештај полн со лаги. А тоа е чист криминал. Доскорешниот директор на АРО, доктор Шон Киркпетрик, кој во декември ја напушти таа позиција, е тој што го курираше овој скандалозен извештај. Тој сега е толку критикуван, што се најавуваат тужби против него и самата канцеларија од повеќе организации и тинк-тенкови што го проучуваат феноменот. Тој самиот во минатиот извештај на АРО тврдеше дека има стотици необјаснети случаи. Дали тие случаи ги разјаснил и знае дека со сигурност не се никакви необјасниви феномени? Или едноставно ги заборавил? Како наеднаш сега тврди дека тоа се само заблуди на сите поранешни офицери и пилоти што тврдат дека имале средби со овие летала? Какво омаловажување на сите тие луѓе? Какво омаловажување на Конгресот и на целата американска јавност? Еден од луѓето што сведочеле за АРО е адвокатот и активист за човекови права Дени Шијан. Шијан има исклучителна адвокатска кариера, при што бил вклучен во некои историски високопрофилни случаи како Watergate. Тој веднаш по објавувањето на извештајот излезе и јавно потврди дека на АРО му кажал точно во која канцеларија и оддел се класифицираните документи и докази од проектот Плава книга, кој во 60-тите години на минатиот век беше креиран од војската да го истражи феноменот на НЛО. Тој сведочеше дека имал увид во тие документи и докази за 700 никогаш неразјаснети случаи со НЛО од Blue Book и вели дека тоа им го предочил на луѓето во АРО. Ова е уште еден доказ дека АРО лаже, кога во извештајот тврди дека никој не им предочил каде се доказите. Ова е апсолутна субверзија на американската демократија, која што вклучува апсолутен пристап на Конгресот во сите воени активности. А и во Конгресот никој не му верува на ова ѓубре од извештај. Повеќе новинари кои се којдневно се среќаваат со конгресмените го потврдуваат нивното неверување. Сведоците кои што во изминатиот период сведочеле пред АРО исто така се в чудо невидени од извештајот, а кажуваат и дека сведочињата биле во сосема непрофесионална атмосфера. Иако им било ветено дека сведочењето пред АРО ќе биде дискретно, тие за време на сведочењето можеле да слушнат и други како сведочат на телефонската линија. И покрај сето тоа, тие сведочеле пред АРО со надеж дека нивните тврдења ќе бидат истражени, но нивните тврдења се сосема занемарени, помножени со нула во овој циркусен извештај. Откако се дозна за ваквиот начин на работа на АРО, сите останати сведоци и свиркачи што размислуваа да сведочат беа обезхрабрени да го сторат тоа. Но сега овој извештај наместо да ги замолчи, ги разгневи и, како што најавуваат новинарите што го истражуваат феноменот, сега се најавуваат многу нови сведочења. Дури и вработени во АРО не се согласуваат со наводите во самиот извештај. Има уште толку многу што може да се каже за оваа тоалетна хартија од извештај, но најдобро е кажано во една ТВ емисија. Можете во целост да ја прегледате на YouTube, се вика Reality Check со Рос Колдхарт. Ја има на каналот на YouTube на News Nation. Reality Check со Рос Колдхарт. Може би извештајот беше направен со намера да се обесхрабрат идните сведочења или може би да се оттргне вниманието на јавноста од феноменот за време на изборите во Америка, односно да не стане јавна тема на разговор во предизборната кампања. Што и да е целта, едно е сигурно,
Тоа е извештај што уште повеќе ги охрабри сите што го проучуваат феноменот на Лао да го прават тоа уште повеќе и посилно да се лобира за објавување на вистината. Најбитното од се е дека официјален оддел на војската буквално го лаже Конгресот, бидејќи ово извеште е правен за Конгресот и за јавноста, а лажење на Конгресот е криминален акт. Сега Конгресот е на потек и прашањето е дали Конгресот ќе преземе нешто. Конгресот е единствениот државен елемент во Америка кој е се уште и натаму решен, и тоа во двопартиски напор да дојде до вистината.